Асфалт и реконструирани тротоари добива крак од улицата Крушевска Република во населбата Баби, која води до филтер станицата. Потребата заради амортизирање на улицата низ годините наназад, заради промената на главната водоводна линија која што ја поврза населба Баби со нова водоводна мрежа, практично директно од филтер станицата, доведе до реконструкција на самата улица. Градежните активности на оваа улица се над 1 милион денари. Повеќе од 1 милион денари се одвоени исто така за потребите за рехабилитација и реконструкција на оваа улица, кои што се од буџетот на општина Штип. Овие денови завршуваат сите градежни активности предвидени со буџетот за 2024 година. Неделата ќе биде работна со опфаќање на уште неколку улици кои што верувам дека до крајот на 2024 ќе бидат реконструирани, рехабилитирани и со тоа да влеземе во 2025 година со уште поголема мотивација за рехабилитација и реконструкција на поголем број на улици. Годинава во Штип беа реконструирани и рехабилитирани повеќе од 50 улици, практично сите кои беа предвидени со буџетот и градежните активности за оваа година.